Воспитниот систем попушта. Повеќе од половина ученици признаваат дека во нивните училишта има физичко насилство. Малолетничкиот криминалитет е во пораста, виновни за ваквата ситуација се и сиромаштијата и политичките партии. Колку пари, толку музика. Вака професорот Никола Петров ја објасни мотивираноста на наставниот кадар во воспитно-образовниот процес. Побара од државата да одвои повеќе средства за наставниците, за тие да не ја запоставуваат воспитната за сметка на образовната функција. Се уште робуваме на тие формални работи во училиштето, наставата, темите, содржините, ама вон наставните, вон училишните активности само формално се изведуваат. Спрема тоа и наставниците велат колку пари, толку музика. И во тој поглед треба и општеството и државата да го отвори кесето, да се отворат тие институции за потребите на децата, родителите и државата. Дека воспитниот систем попушта, покажуваат истражувањата на Меѓаши, според кои дури 56% од анкетираните ученици одговориле дека во нивното училиште се случува насилство. Вулгарните зборови се прв облик на насилство од страна на деца кон професорите, за разлика од професорите кон децата, когаш лаканицата е на прво место. Тука се наметнува прашање дали професорите го сметаат физичкото насилство за поефикасна педагошка мерка, па затоа го применуваат и сметаат дека треба да се толерира. Според истражувањата на професорот Оливер Бачановиќ од Факултетот за безбедност, поголемиот дел од училишниот кадар не гледа на физичкото насилство како на проблем, иако 20% од осмооделенците тврдат дека биле жртви. Експертите информираат дека малолетничкиот криминалитет во земјава бележи пораст, а причините ги лоцираат во општествените промени, сиромаштијата, но и политичките влијанија. Има уште една карактеристика, мислам дека е значена, тоа е големата веројатност од политичка манипулација и инструментализација на децата и младите за меѓуетничко насилство во училиштата. И ставање во на стандардно типизирано сценарио на нарушени меѓуетнички односи. Стручњаците инспирирани од последните случувања со тепачките меѓу ученици од скопските гимназии Орце Николов и Никола Карев, како и од средното хемиско училиште во Велес, побараа да се изработи национална стратегија за да се редуцира насилството во училиштата. Министерството за образование додели 700 стипендии